Овој момент на територијата на општина Велес се работи на 6 локации. Инфраструктурни проекти се работат од повеќе видови, почнувајќи од канализации, пробивање на патишта, правење нови улици, се работат потпорни ѕидови, се трасираат индустријски зони. Значи, комплетна офанзива, она што не е заправно, што е карактерично за Велес изминатиот период, изминатите 3 години, ние го продолжуваме со ист интензитет, се мести осветлување во градски, на делот еден парк во градот, со тоа ќе ги заокружиме сите паркови во нашиот град да бидат осветлени. А следната фаза е на тој, кај тој парк да се пушти бесплатна Wi-Fi зона, односно бесплатен интернет, како што впрочем имаме и на повеќе зони во градот. Јас предлагам кога станува збор веќе за осветлувањето на градските паркови да го погледнеме прилогот кој што го подготви нашата колешка Елица Радевска. Паркот пред општинската зграда ќе доби осветлување. На терен активно се работи на истото. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека потребата од ова е голема, затоа што се поголем е бројот на лица кои своето слободно време го поминуваат токму во овој парк. Во две фази ќе го осветлуваме. Првата фаза ќе чини околу 200.000 динара, ќе бидат поставени неколку светилки, односно 8 светилки ќе бидат поставени во првата фаза и после ќе бидат поставени уште 6 светилки за да видиме каков ефект ќе се добие од првобитното осветлување. Чадиев напомена дека со завршувањето на учебната година ќе се зголеми бројот на посетители во паркот. Тој воедно напомена дека паркот би добил осветлување за 4 до 5 дена. Мораме внимателно да работиме бидејќи веќе има и систем поставено за наводнување, подземен систем за наводнување да не би дошло до оштетување и ќе видиме, ќе го обновиме и со неколку клупи овој дел од овој парк, за да можеме после да преминеме и на други терени кои што треба да поставуваме нови осветлување. Долг е списокот на активности на локалната самоуправа кои во текот на летниот период треба да бидат завршени. Воедно Чадиев информираше дека денеска започна и асфалтирањето на улицата Тодор Христов Офицерчето. Повторно се враќаме во Велес, она што сега ќе го прашам мојот гостин е што е она што во наредниот период ќе го работи локалната самоуправа. Па добро, ние имаме усвоено програма од повеќе активности, па пред се тука починјаме со она што е карактерично за Велес, тоа е доменот на културата. Значи почиња велешкото културно лето, починјаат трациновите средби како прв поголем настан кој што ќе следи од почетокот на овој месец, потоа следи интернационален фолклорен фестивал и други делови од културата. Меѓутоа продолжуваме исто со активностите, градежните активности согласно програмата. Значи ќе се работат во населени места, ќе работиме во неколку населени места, ќе се асфалтираат, односно ќе се бетонираат улици, ќе работиме во населбата тунел, се повлекуваме на улица Рилски Конгрес за на крајот да завршиме со 10 улици кои што ќе бидат каде што ќе бидат сменети комплетно водоводните инсталации на улиците како што се Рилски Конгрес, поранешна Игманска, Тодор Јанев, Васил Лавинов, Партенија Зографски, Киро Чучук и така натаму.